Општина Виница во 2013 година е избрана да добие поддршка од страна на локални и меѓународни експерти во рамките на програмата за урбано партнерство на Светска банка од Австрија под наслов „Градови без корупција, градови со иднина“. Градоначалникот на општина Виница Емил Дончев веќе ги сподели првите искуства од регионалната конференција „Градови без корупција, градови со иднина“, која се одржа во Загреб, Република Хрватска. Ова се почетоци за изготвување на стратегии на локално ниво, односно на локалните самоуправи. Од минатата година во програмата е вклучена општина Гостивар и таа веќе работи на стратегијата за борба против корупцијата. Оваа година Македонија влезе во ова, Виница влезе во оваа програма, значи Виница по апликацијата беше избрана од страна на Светска банка. Се работи за изготвување на стратегија и на акциони планови за борба против корупцијата. Мотото на програмата е „Градови без корупција, градови со иднина“. Општина Виница во соработка со Светска банка ќе одржи работилници на оваа тема и со завршувањето на овие 8 месеци треба да изготвиме стратегија и да ја презентираме пред наредни учесници што ќе бидат изберени во текот на овие 8 месеци, односно други градови што ќе пројават интерес за изработка на ваква стратегија. Во наредните 8 месеци, општината Виница треба да организира работилници за изготвување на стратегијата за борба против корупцијата и истата да ја презентира пред други општини, а во исто време позитивните искуства да ги сподели со